postoji možnost za odlaganje na izbori, da vaše prijedali da bi tada biti ovako spomenan. Mislim se da sam ako je zakon i suštinski zakon je do tada biti. Стоиме на ставот и самите, самата лидерска средба кај председателот беа јасни сите политички партии кои што учествуваа на лидерската средба, дека приоритет на секоја политичка партија, без разлика власт-опозиција, ќе биде подобрувањето на животот на граѓаните. Кога имаме ситуација кога најголемата опозицијска партија ВМРО-ДПМН на секој можен начин се обидува да го блокира покачувањето на платите, на секој можен начин имавме прилика Владко Ѓорчев, кој што ја има честа да ја води Комисијата за труд и социјална политика, се обидува да го кочи изголемувањето на пензиите, се обидува да кочи системски закони во државата, важни за граѓаните. Тогаш зашто правиме муабет? Нека се охрабрат, нека се издигнат над оние дневно политички нивни интереси за кои што си ги дебатираат во Белиот дворец, изграден со народни пари. Да ги поддржиме граѓаните пред се како политичари одговорни овде во собранието и да одиме на Мегдан. Никој не бега од избори. Од таа причина на самата лидерска средба Зоран Заев инсистираше на брзи избори во декември, избори од кои ВМРО-ДПМН ја избега. Да сега овде обвинуваат дека буџетот бил популистички, дека зголемувањето на пензиите било популистички, дека зголемувањето на платите било популистички. Не е популистички ништо, заради тоа што ние, како одговорна власт, во рамки на влада, во рамки на парламентот, мораме да работиме и мора да носиме политики добри за граѓаните. Дали можеме без буџет да функционираме, вие кажете ми. Ама откако избегаа од избори, сега ова бил популистички буџет. Па нека прифатеа. Зошто не прифатеа избори во декември? Избегаа затоа што знаат. Знаеа и тогаш, а знаат и сега. ВМРО-ДПМН е апсолутен губитник на наредните предвремени парламентарни избори. Тоа му е јасно и на Христија Мицковски, тоа му е јасно на сите во Белата палата. Тоа се причините заради секојдневните обвинувања, тоа се причините заради секојдневните лаги, тоа се причините за тоа што поттикнуваат национализам, кој што не ни треба во моментот, а се однесува и на нашите сограѓани албанци, за тоа од друга страна ја гледаме поддршката која што имаат како партија од албанскиот блок на гласачи, заради тоа кога одат, што споменав и во мојата изјава, пристрански посети, со Бојко Борисов, јавно видовме како го поддржи договорот со Бугарија, да само после два дена се враќа овде во нашата држава и ги лаже, ги манипулира граѓаните, дека договорот ќе го укине, со преспанскиот договор најавува дека ако дојде на власт, ќе го укине преспанскиот договор, манипулира со граѓаните, не му смета во Европската народна партија кога му стои на беџот Република Северна Македонија, кога разговара со Бојко Борисов за договорот со Бугарија, е под чадорот на Република Северна Македонија, воспротивно, ќе ги отврдат како партиот таму, нема да постојат таму. Сето тоа лицемерие, не само што оди на штета на ВМРО-ДПМН, ги подкопува стратешките интереси на државата. Од таа причина повикувам да престанат да манипулираат со граѓаните или нека излезат со конечен и конкретен став. Или го подржуваат нашето уставно име Република Северна Македонија, или ќе бидат лицемерите и уште од сега нека го признаат изборниот пораз кој што им следува. Нема друго решение за ВМРО-ДПМН.